Следен соговорник веќе негде не очекува, темата ќе биде за проект наменет за жени од ранливи категории. Елизабета Повеќе. Добро утро. Во следните 10 минути ќе имате можност да го проследите разговорот со Весна Ивановска, директорка на Развојниот и Едукативен центар СИВУС. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Добро утро. Утренот гледачите. Темата зашто сме денеска тука, односно причината зашто сме тука е најновиот проект кој што се однесува на жените и девојките од ранливи категории. Со овој проект тие ќе имаат можност да добијат обука која што ќе им помогне да ги развијат нивните вештини понатаму. За што станува збор, ќе ни објасните вие. Ви благодарам прво на можноста да го представиме нашиот најнов проект. Во моментот е актуелен повикот за девојки и жени од ранливи категории, кој што првенствено е наменет за жени до 29 години, и тоа повторно овој пат фокус на жените кои што се надвор од Скопје, имајќи во предвид дека ета предпоставка е дека имаат помалку можности за овој тип на едукација. Самиот повик или самиот проект е всушност партнерство на СИБУС Едукативен и развоен центар, кој што финансиски е поддржан од Шведската агенција за меѓународна соработка и развој, СИДА, а во партнерство или во како имплементатор се појавува Хелветас и Импакт фондација. Значи, заеднички направивме проект кој што има за цел јакнење на дигиталните вештини, конкретно програмата која што ја нудиме е во областта на дигиталниот маркетинг, а со една крајна цел, нели, професионално јакнење на жените, а со тој економско јакнење на жените во Македонија. Има ли тука некакви критериуми, освен возрастната граница која што ја споменувте, дали се потребни некакви предходни предзнаења за да се пријават на овој конкурс? Идејата тргна токму од тоа да им дадеме шанса на жените и девојките кои што немале до сега можеби можност да да размислат воопшто за кариера во некоја од дигиталните сфери. Дигиталниот маркетинг се чинеше област која што е многу погодна да се почне буквално од нула, можеби. Денес сите користиме социјални медиуми, сите сме, ајде да кажеме, основно дигитално писмени, и ова би било совршена можност за сите што едноставно имаат пристап до интернет да започнат кариера на овој начин. Има ли до сега интерес, колку што сум информирана, овој увек започна пред неколку дена, каков е интересот и до кога ќе трае? Интересот е изненадувачки дури за нас, би рекла, голем, така да само за неколку дена веќе имаме повеќе од 30 на апликации. Споменавте критериуми во однос на кои ќе биде селекцијата направена. Жени и девојки до 29 години од ранливи категории се примарната таргет група. Меѓутоа, јас ги охрабрувам сите жени и девојки кои што може би во моментот се наоѓаат во некаква ранлива фаза, да кажеме. Не би сакала премногу специфично да ги одвојам категориите, меѓутоа зборуваме за невработени жени и девојки, зборуваме за самохрани мајки, жени и девојки со можеби здравствени проблеми кои што значат некакво ограничување во наоѓањето работа и така натаму. Реков, првенство имаат жените и девојките надвор од Скопје, ги охрабруваме да аплицираат. Програмата ќе следат онлайн, тоа значи дека не би имале никакви други ограничувања и едноставно да ја искористат оваа можност. Така, би сакала да споделиме со нашите гледачи дека ова е стипендирање, односно ќе треба да си направат доплата. Колкав е износот кој што треба да го доплатат? Значи, оваа прилагодена програма за дигитален маркетинг ќе трае 4 месеци вкупно. Програмата во целост, ајде да кажеме, покрива основни области од областта нели на маркетингот, почнувајќи од вувет во маркетинг, маркетингот традиционален наспроти дигиталниот маркетинг, социјалните медиуми, дигиталното рекламирање и така натаму. Ова е субвенционирана програма или стипендирана програма, која што во превод значи дека кандидатките ќе треба да доплатат 20% од вкупната сума на академијата, или тоа е негде околу 270 евра во денарска противредност, за која ќе имаат можност на одложено плаќање на рати тоа да го сторат до крајот на наредната година.
Сметаме дека тоа е доволно, доволно висока бенефиција, од друга страна, контрибуцијата која што треба да ја направат, и за нас некој доказ дека тие ќе бидат посветени на оваа програма, бидејќи и нас и нашите партнери и донатори исклучително ни е битно каков ќе биде исходот од оваа програма, колку ќе успеат овие млади жени и девојки, нели, комплетирајќи ја програмата, да или да дојдат до вработување, или уште подобро да изберат можеби фриленсинг како алтернатива на конвенционалното вработување денес. Би сакала да ве прашам и ве за овие 4 месеци за кои што ќе имаат можност да добијат обука, дали навистина ќе бидат способени, дали за доволно 4 месеци за една девојка, една жена која што немала претходни предзнаења на оваа тема да може самостојно да го работи ова? Ова е многу чисто прашање кој што го добиваме. Како едукативен центар што веќе повеќе од 10 годишно искуство, имаме убав увид во тоа колку може да се напредува од со интензивно следење на нашите програми. Оваа програма е внимателно дизајнирана и нашите проценки се дека со посветеност, нормално со следење редовно дисциплинирано на самата програма, изработка на проекти, следење на препораките на менторите и така натаму, дека дефинитивно ќе можат да се успособат за старт во кариера од дигитален маркетинг. Нормално дека тоа е област која што е многу широка, ќе треба да се надградуваат и понатаму, меѓутоа клучен е стартот за влез во кариера. Така би ме прашала и некаде пред крајот, кога се очекува да започнат обуките? Повикот кој што патем вашите гледачи, нашите идни, се надавам учесници во програмата, ќе можат да го најдат на нашите социјални медиуми. Тоа е најлесниот начин, бидејќи постои директен линк, значи Facebook страната на Сивус Едукативен и Развоен Центар. Повикот е отворен до 13 декември, значи до тој момент примаме апликации. Ќе следи процес на селекција, кој што ќе значи интервју и директен контакт со учесничките, односно со потенцијалните учеснички. Така да до крајот на годината веруваме дека групата од 20 кандидатки, тоа е пилот групата, ќе биде формирана и веќе ќе започне програмата, а ќе заврши негде крајот на средина на април. Вие сте тука некаде, ќе заблагодарам за денешното вклучување во утренски брифинг. Се надевам дека успеавме да ги заинтересираме нашите гледачи и оние кои што до сега не имале можност да слушнат за оваа програма, да се заинтересираат малку повеќе, да се пријават и може би и тие да бидат дел од вашата програма. Уште еднаш ви благодарам. Ви благодарам јас. Почитувани гледачи, ние завршуваме со овој краток разговор и како што кажав, доколку се пронаоѓате во оваа група на жени и девојки до 29 годишна возраст, без двоумење пријавете се и може би тоа ќе биде вашиот нов пат до нова кариера.